Желбата за нови брендирани патики на вработен во Штипската клиничка болница му донесе кривична пријава. Тој скапите и атрактивни спортски обувки можел да си ги дозволи само ако ги плати на рати, па откако по легален пат не можел да обезбеди потврда за редовен работен однос, решил истата да ја фалсификува. Пријавениот како вработено лице во клиничката болница во Штип на 21 октомври годинава фалсификувал три потврди за редовен работен однос во клиничката болница во Штип, во кои внел невистинити податоци, односно внел податоци дека нема задршки на плата и дека има редовни месечни примања, и преку неговиот принтер во боја од оригиналната потврда за редовен работен однос ги ископирал службениот печат на клиничката болница Штип и потписот на службеното лице кое ги издавало овие потврди. Потврдата понатаму ја приложил во салон за спортска опрема. Со така фалсификуваните потврди, како да се вистинити, истиот ги употребил за пазарување во продавниците Спортисимо за сума во вредност од 55.400 денари. Поради ова вработениот во болницата со иницијали ДВ, стар 27 години, од денес е со кривична пријава за фалсификување службена исправа.